Сакам да ти кажам, ти викаш во нашиот еснаф. Веќе нашиот еснаф што е? Ме разбираш? Денеска не можете да најдете дефиниција што е новинар. Да. Секој е новинар. Било кој со мобилен телефон, кој во моментот, да речеме, се случи сообраќајка, снима и ја пренесе, тоа е новинар во функција. Јавност, да, новинар, да. Така, ме разбирате, порано не беше така. Пред развојот на мобилните телефони, интернетот, требаше да се стигне, да стигне телевизијата, камера, фоторепортерот, ако е весник, да слика, па така да се пренесе. Денес е секој новинар. Да. И тука е најголемиот предизвик, меѓутоа тоа не е само кај нас, тоа гледате дека е секаде во светот. Секаде во светот е. И тука не можете тоа да го... Не. Ја мислам дека не постои механизам со кој тоа може да се запре. Затоа што тука навлегуваме во една друга сфера на цензура. Тоа е она што го видовме што се случи со оние, како да ги наречам, проверка на факти во наводници. Да. Тоа беше добра идеја на почетокот, која видовме како заврши, со каква злоупотреба. Значи, од проверка на факти отидовме у цензура.